Грешка се сите што сметаа дека по едно заминување нема да се најде адекватна замена која на достоен и препознатлив начин ќе си го резервира своето место во македонскиот политички новоговор. Просто е неверојатно колкава е сличноста, особено кога се користат мерливи примери. Јас првиот мандат кога победив, победив со потесен резултат, бев многу посреќен него сега. Сега среќата ми е, да, на повисоко ниво. Од аспект на формата не се менува практично ништо. Третото лице еднина е само показател дека на клупата за резервни играчи има подготвен кадар, способен со доверената должност да ја продолжи низата и веднаш да влета во арената. И даде една поголема одговорност и една поголема сериозност према самата личност Митко Јанчев, односно самиот на себе. Интересно е дека ќе биде несомнен и придонесот кон лексикографијата, бидејќи на сличен, се разбира, автентичен начин се градат кованици со кои, за да биде полесно за разбирање, се спојуваат по два збора. Кому би му текнало дека може да се комбинираат сфера и фела? 40 агромерни станици кои што ќе бидат благодет на нашите земјоделци од било која сфера. Нова концепција има и за странцизмите. Тие се адаптираат на себе својствен начин. Па впечатокот дека можеби дијалектот има некакво влијание, отпаѓа како идеја, оти амбиент и на кавадаречки, според актуелните сознанија, се вика амбиент. Студијата за амбиенталното загадување и за амбиенталниот воздух ние ја направивме. Впечатливи се изнењата за верските разлики, ако практичната употреба на паралелата всушност и не покажува дека има некакво раздвојување, бидејќи термините имаат исто значење. Ние имаме и христијани, и каури, и роми, и секакви. Но важно е да се има предвид кога се изнесува заклучок, тој да биде прецизен, бидејќи веројатно само во тој крај од државата има луѓе што сакаат да бидат сиромашни и третирани како социјала. Не за друго, туку затоа што едноставно така се скроени. Социјалната категорија ја имаме во општина Кавадарци, не од аспект дека нема што да работат, меѓутоа од ментален склоп кој што така определил да живее. И на крајот, кога укажувањето дека таквиот речник не функционира. И да советователно, ако треба и репресивно, делуваме кон тие такви семејства. Вредноста на ликовите кои што со своите литерарни знаења облагородуваат македонската политичка сцена е немерлива, бидејќи треба да бидат грижливо чувани и архивирани. Саботажата и натаму ќе биде таа нивна библиотека.